Започна долгоочекуваната изградба на водовод во село Панчарево. Со овој проект општината Пехчево ќе го реши проблемот на повеќе од 150 жители за здрава и чиста вода за пиење. Водоводната мрежа од 3 километри ќе обезбеди пивка и бистра вода за пиење од изворот на местото викано Дринов дол. Проектот предвидува изградба на два базени со по 40 метри кубни и сува комора за сместување на вентилите со површина од 1,44 метри квадратни. Објектот ќе биде изведен од армирано-бетонска скелетна конструкција со сводести армирано-бетонски плочи. Како што истакна градоначалникот Игор Поповски, со изградбата на резервоарот покрај другите предности ќе се намалат и трошоците на населението за купување флаширана вода. Убавата природа, како и условите за земјоделие, влеваат надеж дека децата на овие семејства од село Панчарево ќе се вратат во родниот крај и ќе ги посетат постарите, а воедно и ќе ги обноват нивните веќе остарени куќи. Изведувач на проектот е фирмата Media Inc, а истиот се очекува да заврши до крајот на септември. Средствата од околу 2 милиони денари се обезбедени од програмата IPART, наменета за инвестиции и за подршка на земјоделството и руралниот развој во земјата преку Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој.